Пингпонгарскиот клуб Уга да студент активно се подготвува за следните надпревари од Пингпонгарската лига. Во сабота Уга да студент игра во Прилеп со Младост, а во недела има Штипско дерби, бидејќи во 11 часот во спортската сала Јордан Мијалков ќе се сретнат екипата на Уга да студент и екипата на Шампиони ФА.